Српската заедница од Македонија, регионален одбор Тетово, викендов беше на гости во Нови Бадовац, општина Граќаница, каде домаќинот, културно-уметничкото друштво Славуј, го прославуваше својот прв роден ден. На нивниот концерт учествуваа вкупно десетина културно-уметнички друштва од Косово и Метохија. На свечениот концерт му претходеше дефиле на учесниците низ улиците на Нови Бадовац. Ја сам Момчило Неделјковиќ, претседник КУД Славуј. Се викам Момчило Неделјковиќ, претседател на Културно-уметничкото друштво Славеј. Денеска го славиме нашиот роден ден. Поканивме многу гости. Се заблагодарувам и на вас кои од Тетово дојдовте да го проследите нашиот роден ден. Се надевам дека ќе се чувствувате како домаќини. Ви посакувам сѐ најубаво и сакам и до година да се видиме на ова исто место. Нашите деца ова го доживеа за прв пат. Се надевам дека секоја година ќе бидеме побројни. Mi smo danas ovde Kulturno-umetničko društvo iz Tetova, jedna delegacija. Ние сме денес тука Културно-уметничко друштво Тетово. Наша делегација е дојдена од српската заедница и се заблагодаруваме за поканата да им бидеме гости на оваа нивна прва прослава и ова едно убаво доживување. Ни ги вратија спомените кога нам ни беше прва година. Се надевам дека и ние до година ќе бидеме дел од овој настан со нашите играоци од Тетово, дека ќе ја имаат нашата поддршка. Им честитам во оваа прилика, им посакувам сѐ најубаво и многу години да функционира ова културно-уметничко друштво. Obeležimo i da im budemo jedna ohrabrenje za njihovo, ovaj. Концертот заврши со символично пуштање на бел гулаб во знак на безгранична соработка на здруженијата кои зедоа учество на концертот. Kada na teritoriji svoje opštine možete da imate veliki broj kulturno-umetničkih društava. Кога на територијата на својата општина имате голем број на културно-уметнички друштва, кога ќе видите како убаво работат, ја гледате нивната младост, тогаш можете да бидете само задоволни, да се трудите тоа задоволство да трае што подолго и да се развива на еден убав начин. Оваа соработка со нашите соседи од Македонија, од Тетово, е нешто што долго време го одржуваме и имаме обврска да го негуваме и да го унапредуваме, да се среќаваме почесто и да работиме заеднички. Имаме што да споделиме едни со други и после сѐ што преживеавме, мислам дека и понатаму умееме убаво да соработуваме. Заедно radimo na tome. Imamo šta da podelimo jedni sa drugim. Големото славје во Нови Бадовац продолжи со осветување на културниот центар во ова место, каде беа поканети сите учесници на концертот. Отца и Сина и Святого Духа, удари у бегство свако лукаво и дьяволско действо. Амин. На оваа средба помеѓу делегацијата на Српската заедница од Македонија, регионален одбор Тетово и домаќините, Културно-уметничкото друштво Славуј, беа договорени следните активности на нивните културно-уметнички друштва. На свечениот концерт благодарници за успешна соработка добија и Српската заедница од Македонија, регионален одбор Тетово и Радио и телевизија КИС. Дел од овој настан беше и Културно-уметничкото друштво Кирил Пејчиновиќ од ТРЦ.